од коалицијата за... Мандатарот и лидер на СДСМ Зоран Заев денеска до собранието достави предлог состав и програма за работа на новата влада. На изборите на 15 јули, граѓаните на фер, слободни и демократски избори го потврдија правецот. Го кажа својот став, кој денеска го преточуваме во конкретни кадри и во конкретна програма, согласно мнозинската волја на граѓаните. Македонските граѓани ќе добијат стабилна, ефикасна и одговорна влада, која ќе гарантира континуитет во спроведувањето на заедничките стратешки приоритети. Мандатарот очекува председателот на Собранието Талат Џафери да даде доволно време претениците да се запознаат со предлог програмата, но исто така и со биографиите на предложените кандидати. Исто така очекува квалитетна дебата во Собранието и дека новата влада ќе го добие потребното мнозинство, пошто веќе од следната недела ќе биде посветена на реализација на програмските определби. Со мене денес се 19 министри и министерки, сите заедно се образуваме дека ќе влечеме напред, секој ден, секој час, дека ќе работиме уште повеќе и уште подобро, и дека ќе побараме од секој од вас, од секој граѓанин, уште поголемо учество. Како што вели Заев, програмата за работа на владата во целост ја отсликува посветеноста на сите политички партии кои се дел од коалицијата за борба против криминалот и корупцијата.